Осветување на манастирот Свети Георгиј Победоносец престои во селото Блатец кај Виница, потврдуваат од организациискиот одбор. Во недела во село Блатец ќе се осветува манастирот посветен на Свети Георгиј Победоносец, кој започна да се гради уште во 70-тите години, а тек сега ќе го осветиме. Големиот чин ќе биде со света божествена литургија на која ќе чиноначалствува брегалничкиот митрополит господин Иларион. Божествената литургија ќе биде во 8 часот. Чиноначалствува владиката од Брегалничката епархија господин Иларион. По повод осветувањето, црковниот одбор на црквата Свети Пророк Илија организира свечен ручек на кој се покануваат сите верници. Покрај целата манифестација што ќе се одржи, ќе има и благословен ручек за здравје на сите верници кои ќе присуствуваат на оваа свечена литургија. Упатувам покана од името на одборот, на црковниот одбор, на сите верници од нашата република кои се во можност да присуствуваат на овој свет чин.